Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева себеси се смета за недопирлива, вели дека не можат да ја сменат, иако нејзиниот статус е една од главните теми во преговорите меѓу опозицијата и власта околу Законот за јавно обвинителство, од кој зависи и иднината на СЈО. За опозицијата е неприфатливо таа да остане на чело на оваа институција, додека пак според последните информации и власта била спремна да преговара за ново име на нејзино место. Не може да ме сменат, мене како мислите да ме сменат? Со законот, со новиот. Со кој закон? Со Законот за јавно Таму не пишува, во законот нема персонални решенија. Не се пишува дека ќе се смени лицето тоа и тоа. Се знае што се пишува во закон. Мислам, ако сме писмени толку во Македонија, да сватиме дека тоа не се пишува во закон. Мандатот на Катица Јанева истекува во септември, а таа уште еднаш порача дека ќе бара и по септември да остане на чело на Специјалното јавно обвинителство. Мојот мандат истекува во септември по Законот за специјално за јавно обвинителство. Ако се донесе нов закон, мене не ми истекува мандатот на 15 септември. Ако го донесат законот сега, како што сум рекла и претходно, дека ќе конкурирам повторно да бидам специјален јавен обвинител. Јанева најави дека можеби ќе биде и спремна на укинување на членот 105, со што СЈО нема да може да постапува по истрагите и обвиненијата поднесени по истекот на 18-месечниот мандат, велејќи дека укинување на овој член за нејзе е неприфатливо, но само за сега. За мене тоа е сега за сега неприхватливо, така како што е кажано. Не знам што би можела да изјавам по тој дел. Сѐ уште останува нејасно и каква ќе биде иднината на СЈО, а со тоа и каков извештај може да очекува Македонија од Европската комисија. Вицепремиерот Бујар Османи вели дека ова прашање мора да се затвори пред објавување на извештајот.